Македонија прифаќа за брз расплет на проблемот со името да разговара со претставници од Европската Унија и САД. Добродојдена е помошта на комесарите Кетрин Ештон и Штефан Фуле во македонско-грчкиот спор. Наумовски го прифаќа познатиот предлог на Талер, медијаторската улога за името да биде збогатена плус со еврокомесарите. Ние како држава имаме интерес да се реши ова прашање што е можно побрзо, секако со заштита на нашиот национален идентитет и достоинство. Оттаму, доколку и претставниците на Европската Унија, кои што се редовно запознати со најновите случувања во рамките на разговорите за проблемот со името, доколку почувствуваат дека можат да дадат придонос и да се вклучат во овој долгогодишен спор, ние нема да имаме ништо против тоа. Европратеникот Талер веќе подолго време инсистира на директно вклучување на Ештон и Фуле, но овој пат до нив ќе се обрати во име на целиот парламент. Во резолуцијата што ја достави до Европскиот парламент, бара веднаш датум за преговори на Македонија со Европската Унија. Ja sam ubeđen da ako bi bili u stanju, i toliko interesa sigurno ima, da se glavni akteri nađu na jednom mestu, u isto vreme. Tu mislim na predsjednika vlade iz Atine i Skopja, a i sa američke strane visoki predstavnik, verovatno Hillary Clinton, sa naše strane Lady Ashton i komisar Füle, da možda još neko iz Berlina i Pariza, da to bi bila onda kritička masa koja bi mogla pomoći da se nađe neki prihvatljivi face-saving kompromis. Принципите на Европската Унија содржани во Лисабонскиот договор, од сега граѓаните ќе може да ги прочитаат и на македонски. Секретаријатот за европски прашања заедно со Фондацијата Конрад Аденауер го промовираа македонското издание на целите и вредностите на Европската Унија во Лисабонскиот договор.